Република Македонија најчесто злоупотребувани супстанции се бензодиазепините, канабисот и некои од стимулансите моментално помеѓу младата популација поготово. Бензодиазепините се лекови кои што се препишуваат за справување со анксиозност. Тоа се диазепам, хелекс, лексилиум, празепам, бромазепам и така натаму. Канабисот е народски познато како марихуаната и стимулансите се пред се кокаинот, амфетаминот, спиет. Фентанилот е сериозно голем проблем на денешницата, поготово на Западот. Америка е силно погодена од кризата со фентанил моментално. За среќа Европа за сега не се соочува со таков тип на епидемија. Истото важи за Балканот, меѓутоа не може да се знае кога ова подрачје било силно погодено од оваа супстанца. Тоа е екстремно потентна психоактивна супстанца која што има многу голем ризик од предозирање и смртност, што би на некој начин би бил уште еден предизвик и ризик кај луѓето кои што користат психоактивни супстанции, не знаејќи би ги направиле смртоносни последици. Статистички, првата ризична група за користење психоактивни супстанции се секогаш адолесцентниот период. Горна старосна граница нема, како што веќе споменав, бензодиазепините се многу често злоупотребувани лекови и пред се кај постарата популација. Сите овие групи треба да се сметат како ранливи, поготово адолесцентниот период, бидејќи мозокот кој што во развој, кога е изложен на психоактивни супстанции и во научната истражувачка дејност и во клиничкото искуство покажува многу полош исход и многу полоша прогноза во однос на развивање на синдром на зависност и потешкоти пред третманистите. Екстремно е важно да се препознаат и да се превенираат овие елементи. Зависничкото однесување кај малолетниците е должност на секој родител, на секој образовен кадар и лекар да го препозна и навреме да интервенира. Моментално во Македонија нема протокол за превенција, официјален за превенција на злоупотреба на психоактивни супстанции, меѓутоа позитивна вест и оптимистична вест е што моментално се работи на креирање истата и имплементирање во основните и средните училишта. Покрај тоа треба да се работи на општа информираност, да се бори со стигмата и да се развијат национални програми за антистигма и за давање на истите луѓе полесен пат да побараат помош и нормално грижи и одговор од страна на општеството. Предизвикот е воспоставување на функционален стил на живот. Општо менталното здравје е еден од најголемите проблеми со кои што наидуваат луѓето кои што страдаат од ментално здравје е стигмата. Покрај тоа и луѓето кои што страдаат од зависности. Еден од главните проблеми е што многу касно поради таа стигма побаруваат помош. Значи, моментот кога они прв пат ќе се јават на преглед или во здравствена установа адекватна, веќе состојбата и психофизичка е значително нарушена. Тоа е многу голем предизвик за третман понатака. Другиот предизвиците со кои што наидуваат се едноставно самите себе си не се сметаат за луѓе кои што би биле функционални во општеството, креираат идентитет на зависник и едноставно пливаат или тонат. Португалија, Чешка и така натаму. Америка поново, Соединетите американски држави, да бидам по-специфичен. Ова се земји каде што зависниците не се пенализирани, каде што луѓето кои што страдаат од зависност не се пенализирани, не се казнувани. Направени се такви регулативи на психоактивните супстанции каде што има реперкусии врз дилерите на наркопазарот. Е адресиран црниот пазар, меѓутоа луѓето кои што се практично жртви од овие супстанции се лекувани наместо казнувани, ставани во пенални установи каде што ризикот од предозирање по извршување на затворски казни е значително поголем. За мене не е доволно да биде еден ден во годината, секогаш треба да се бориме со и да се залагаме за кревање на јавната свест. Секогаш може да до секој лично што ќе допре, тоа е сепак напредок за мене.